Почитувани, најнапред би сакал да изразам благодарноста до граѓаните на општина Јагуновце, кои излегоа во првиот круг на гласање на локалните избори и гласаа достоинствено и во фер атмосфера. Особено сакам да им се заблагодарам на граѓаните на општина Јагуновце за големата поддршка што ја добив во првиот круг. Граѓаните на општина Јагуновце се мудри и од секогаш знаеле да ценат и да изберат дела. Оттука сум уверен дека во вториот круг големо мнозинство од нив ќе ги препознаат делата и ќе ја препознаат реалната и остварлива програма наспроти празните зборови и ветувања. Нашата програма е резултат на потребите и барањата на граѓаните на општината и реален одраз на можностите кои општина Јагуновце ги има во насока на подобрување на животот на секој нејзин граѓанин. Ние не ветуваме сѐ и сешто, туку реални и остварливи проекти. Ние ветуваме развој, просперитет, поубава и побогата општина Јагуновце. Свесни сме дека главната потреба на граѓаните се нови работни места. Од тоа зависи нивната егзистенција, но и напредокот на општината. Ние како локална самоуправа ќе направиме максимални напори да се помогне на постојните стопански капацитети, но и да се овозможат услови и да обезбедиме услови за инвестирање во нови. Со тоа, сметаме дека ќе обезбедиме услови секој граѓанин на општината, а особено младите, својата шанса за успех да ја најдат во своето родно место. Како општина, ќе го помогнеме инфраструктурниот и комуналниот развој на населените места во нашата општина, за да обезбедиме услови за современ и достоинствен живот. Оттука предвидуваме изградба на фекална канализација во село Јагуновце во должина од 6,5 километри, со што ќе се подобрат условите за живот на 846 жители. За оваа намена обезбедени се 20,2 милиони денари со поддршка на Владата на Република Македонија. Предвидена е изградба на резервоар за вода во село Сиричино со капацитет од 300 метри кубни, со што ќе се обезбеди квалитетно снабдување со вода за жителите. Посебно внимание ќе посветиме и на проектот за изградба на училишна спортска сала во Основно училиште Александар Здравковски во Јагуновце, изградба на повеќенаменско спортско игралиште во село Ратае, која што изградба е отпочната и ќе биде завршено во најкраток можен рок, реконструкција на покривот на Основното училиште Симче Настевски во село Вратница, реконструкција на системот за грејање во Основното училиште Шемшово во село Шемшово, како и проект за доградба на спортска сала во Основно училиште Шемшово во село Шемшово, општина Јагуновце, ќе преземе активности за обезбедување на средствата за доградба на салата од сопствени средства, средства од Владата на Република Македонија и со поддршка на меѓународни донатори. Предвидуваме подготовка на проекти за три нови спортски терени во селата Прељубиште, Туденци и во село Старо Село. Планирано е изградба на заеднички колектор и пречистителна станица за селата Ратае, Жилче, Шемшово и Прељубиште. Посебно внимание ќе посветиме и на реконструкција на водоснабдителната мрежа во селата Прељубиште и Шемшово. Средствата за реализација на овој проект ќе се обезбедат од општината и Владата на Република Македонија. Изминативе години докажавме дека со посветеност работите можат да се движат кон подобро и општината да оди напред. Како партија презедовме одговорност ветените проекти да ги реализираме. Дел од исполнетите проекти се: изграден е нов административен објект, општинска зграда, изградба на нов регионален водоснабдителен систем за 11 населени места во општина Јагуновце. Изградена е нова секундарна водоснабдителна мрежа во населено место Туденци. Извршено е целосно доградба на секундарна мрежа во населено место Жилче. Целосно е изградена фекална канализација и пречистителна станица во населено место Рогачево. Проектот е реализиран со поддршка на Владата на Република Македонија. Реконструкција на трите основни училишта во општина Јагуновце, како и нивните подрачни училишта и уште многу други реализирани проекти во нашата општина. Затоа ги повикувам сите сограѓани на 7 април да излезат масовно, да ја дадат својата поддршка за мене како кандидат, да изберат дела, да изберат подобра и поубава општина Јагуновце.